Здраво, дечки, добро дојдовте повторно во ново видео. Денеска се наоѓаме во Три бисери во Карпош 5. Ќе снимаме видео. Снимаме, значи, што слуша Скопје, ќе ги прашуваме луѓето што поминуваат овдека која музика им се врти на слушалките, така да идеме да бараме луѓе со слушалки сега. Ајде, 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 ајде. Здраво, правиме кратко интервју, што песна слушаш? Ништо, изгасен ми е телефон. Еј, си ги грее ушите. Паметно, ладно. Респект. Кажи ми која песна ја слушаш моментално? Која песна? Да. Да, ако разбираш германски, може. Кажи името, пејачот кој е? Лучиано. Луциано? Да. Да, тој краткиот со линијата. Така и тој. Да, која песна е таа? Чекај. Види на телефон, како се вика. Луциано и Ајч, Бамба. Браво, одличен избор. Фала, чао, чао. Прва песна ја знаеме, добре. Добар избор има братот, жими се. Ја слушам таа песна. Yeah, boy. Мацето? DJ Khaled, we the best. Who? We Го најдов човекот, највише што се разбира за музика у Македонија, па малтене и во Европа, можам да кажам, да, пошто неговите плейлисти горат, on fire се, увек кога идам кај него на журка, увек е on fire човекот. Фала. Сега човекот ќе ми помогне, ќе најдеме плюс некои луѓе што музика слушаат да ги прашаме и да процени он како искусен диџеј што е добра музика. Благодарам. Ајде, брат. Здраво. Извини, кажи ми која песна ја слушаш? I've Seen It од Оливија Дин. Готово, фала ти многу. Чао, чао. Што ќе кажеш, брат, оценка? Ја знаеш песнава? Ја не ја знаев, брат, ова. За која песна? Оливија, I've Seen It. Не. Ни ја не ја знам, брат. Брато, кажи ми која песна ја слушаш, брат? What song are you listening to? Çfarë muzike do? Hajde, luljčiće mori. Чекај, чекај, ќе помине он улица, ќе помине он улица. Брато, ти ми требаш. Кажи ми, брат, која песна ја слушаш? Само чекај да дојде одека. Торонто. Торонто, јала, брат. Ајде, што ќе кажеш оценка, мајстор? Што ќе кажеш оценка? Мене ми е, брат, 10 од 10 ова, брат. Брато, извини, кратко прашање, но која песна ја слушаш? Еј, немој, извини се. Ајде, за YouTube иде, не иде за телевизија. Не, бе, не, ајде. Кажи било која, брат. Не, бе, батали, ајде. Фала ти. Извинете, господине Мирослав. Здраво. Чичо, добар си? Не сум добар, брат, ама ќе биде боле, как сте, ја, комшија, бе. Што правиш, бе? Мичо, добро, брат, еве, за мало, мало да ја прочитам. Која ти е омилена песна, брат, што не ти искача од глава моментално? Пошто ти си по музиката, брат. Која не ми излага? Може, брат, со количката хит ќе биде, брат. Не Baby Shark, која беше другата што ја слуша? Краден бакар. Не, која беше другата што ја слуша? Рам сам сам. Е, може, да, да, дефинитивно таа. Може таа, брат. Да. Мичо, фала ти, брато. Ништо, ништо. Која песна не ви излегува од глава? Ајде, било која. Значи, има професионален диџеј тука, еве го оценува он. Кажете ми нешто што не ви излегува од глава. Српско, македонско, англиско, било што. Apple Pie од Travis Scott. Добро, добар избор, брат. Ова ми е 10 од 10, брат. Ти? У њој од Джала и Буба. Ова ми е 20, 50 од 10 ниво. Исто, фала ви многу. Чао. Реално многу добар избор на музика, брат. Брато, извини, кратко прашање, но, брато, извини. Да? Кажи ми која песна слушаш моментално, брат? Уф, ме погодивте во лош момент. Било која, брат, само ајде. А, добар избор. И нас Street Fight. Добар избор. Браво. И од мене е 10 од 10. Што ќе кажеш ти, Марио? 10 исто. Браво, брато, фала ти, извини. Во лош момент, нема проблем. Уживај. Реално и нас, брат, гасе, гасе. Сите се у гас, брат, цело Скопје у гас. Маце, сега јас тебе да те прашам, брат, некои кратки прашања. Кажи ми ти сега кај имаш настапи овие неколку дена? Па вака, брат, нареден викенд сум, можам да кажам, да ги поздравам гостиварчани, у Булевар сум, се гледам у Булевар у сабота. Јас сум бил таму, значи местото е топ, си ѕвони. Да, после тоа имаме некои приватни забави, родендени и можам да кажам 28 февруари сме во Прилеп сме, можам да поздравам исто и прилепчани, само да кажам дека се најјаки у Македонија. Ова на автобуската, така? На автобуската, така е. На автобуската, значи многу јако место на автобуската, има дискотека, респект. Многу од моите другари, тоест наши заеднички другари ги интересира колку зима Маце дневница, тоест да, дневница. Чекај, сега имаме, брат, еден човек да го прашаме. Брато, извини, кажи ми која песна ја слушаш моментално, брат? Мила од Јала. Ајде, професионален диџеј. Мила Јала, брат. Која беше, направиш се да ти ни е тешко. Така беше, таа беше. Да, да, да. Можам да кажам, брат, за нејзе, 7 од 10 нека биде. Брат, ја би му дал осмица, брат, зашто кога искочи таа песна пред 120 години беше многу јака. Брато, фала ти. Да се навратиме сега ја и ти на темата, брат. Ја баш таа песна Чека, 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 чека. Многу не ја сакам, ама ајде. Да. Нека Значи, многу од нашите другари, тоа е заеднички, значи, другарчиња што ги имаме, ги интересира Маце колку зима за вечер. Да, бе, ќе мислат дека се Абе, Еве го, брато. Брато, извини, кратко прашање, брат. Која песна ја слушаш моментално? О, чекај. Моментално ја слушам од Тајла, Show Me Love. Show Me Love, брат, од мене има 7 од 10 за песна, брат. Исто, исто. Ова е за загревање за у диско, брат. Ама добро е. Сега си искочил од дома, па ти се пуштила оваа, брат. Така, да. Готово, брато. Фала ти многу. Поздрав. Респект, добра песна, брат. Не може ја и Маце да си направиме муабет од колку луѓе има тука со слушалки сега. Да се навратиме пак сега на темата. Значи, нашите другари ги интересира Маце колку зима за вечер. Дали ќе ни кажеш ти? Јас знам делумно некад, ама Маце ако сака да си каже, ќе си каже. Мац колку зима од вечер, јас можам да кажам дека е тајна. Тие што знаат, си знаат јас колку зимам, така да. I guess we'll never know. Знаеш, ова, брат, порака до сите клубови, пишете му приватна порака и ќе знаете колку бараат вечер. Така да, респект за сите македонски кафичи и клубови. Брато, кратко прашање, извини. Која песна ја слушаш, брат, моментално? Значи, имам професионален диџеј тука со мене, брат, оценуваме што музика слушаш. Iron Maiden, Hallowed Be Thy Name. О, јако, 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 брат. Од мене имаш 8 од 10, брат, за песнава. Ова е више хардкор, брат. Браво. Ти што ќе дадеш оценка, брат? Јас ќе дадам, брате, деветка може да ти дам. Брато, фала ти многу. Ништо. Поздрав. Ајде да те прашаме за YouTube, снимаме, значи, видео, која песна не ти искача од глава, брат. Може ли? Да идеме кафе да пиеме, пошто измрзнавме веќе 2 сати надвор. Може ли? Чекај, чекај, ми текна која. Нека ти текне. Снимаш? Банско која слушавме, знаеш? Не. Која бе, брат, истиот репертоар е? Не, истиот репертоар. Смени? Смени. Која? Се заеба. Кажи ја која. Па не знам. Која слушавме Банско? Па не знам. Па кажи бе, брат, ајде. Па ја не знам. Мене ми е незгодно, зашто на нив им е незгодно моментално. Не, стварно не знам. Добро, брат, сега ја отвори на YouTube која си ја слушала, таа ќе ја ставиме последно. Види, па Валјда не е Драгана Мирковиќ некоја. Она. Ајде, ајде, имаш, имаш. Rain Dance, Shimmy Shimmy Yeah. Ова, и ова ја 200 од 10 ќе му дам, освен кај ради тоа што добро е иста. Ја ги дам стотка. Ти, девојче, извини? Па, со нејзе бев сабајле, заедно слушавме. Значи, заедно шими, шими, еј, шими, еј. Да, шими, шими, шими. Шири, шири, весели пешкири. Дечки, тоа е тоа за видео, значи, фоловнете го диџеј Марио на Инстаграм, најјакиот професионален диџеј у Македонија, Европа и пошироко. Сабскрајбнете се кај мене за да гледате вакви видеа. Респект, W, W за сите и се гледаме у наредно видео. Ај, чао. Чао. Let it